Утре во пробиштипското село Ратавица ќе се одржи 44-тиот марш на ангелите во чест на 63-те жртви од трагедијата во Пулс. Маршот овде е во чест на Александар Глигоровски, жртва од ова село. Ги повикувам сите мои роднини, пријатели, познаници, истомисленици да повелат, да дојдат, да поддржат овој марш, да покажеме како ние во наше село што покажуваме како се треба да се сплотуваме во е лошо, како треба да покажеме емпатијата, како треба да им помогнеме на луѓето, како они мене што ми помагаат, да помагаат и другите на починатите деца. Во чест на Александар Глигоровски, утре во Ратавица ќе се одржи меморијален турнир во мал фудбал што го носи неговото име. Проследен со марш на емпатија и заедништво, што неговиот татко го чувствува од сите свои сограѓани, кои годинава одлучија прославата на Света Тројца да биде одложена. Во таа чест имаат организирано и турнир во мал фудбал, меморијален турнир наречен Александар Глигоровски. Во негова чест мора да се заблагодарам јавно дека и по втор пат по повод празникот Света Тројца, селската слава, повторно е одложена прославата. Не е сега овој живот кој што беше претходно. Не е сега ова среќа која што може да се споделува. Ова е тага која сакаме да ја пренесеме на луѓето, да не се повторува веќе, луѓе. Да ја покажеме големината на малите луѓе кои знаат да се сплотат, истакна Јачевски, упатувајќи апел за утрешниот марш на ангелите. Марш во кој ќе покажеме емпатијата. Марш во кој ќе покажеме големината на оние мали луѓе кои што живеат у село, но кои што знаат навистина да се сплотат. И ве молам, присуствувајте на овој наш организиран марш.